почитувани новинари, граѓани, почитувани професори, земјоделци, студенти, почитувани здравствени и културни работници, почитувани невработени, пензионери и останати граѓани. Денес е 15 септември. Денес е денот на најголемата лага. Точно 15 години откако Бранко Црвенковски е во политиката на високи државни позиции. Денес е јубилеј. 7 години од неговото историско ветување за по еден вработен во секое семејство. Поради овој ден не смееме да заборавиме на печалбата со кршење на ембаргото, партиски контролиран шверц на нафта и цигари кон Србија. Не смееме да заборавиме на тепањето на граѓаните во Ѓорче Петров, Бит Пазар, земјоделците од Куклиш, од Радовиш, земјоделците од Плетвар. Не смееме да заборавиме на илјадниците измамени граѓани во аферите ТАТ, Лавци, Либерти, Македонија Реклам, Алфа Ес и така натаму и така натаму. Првата појава на политичко рекетарство во Хард Рок. Не смееме да заборавиме на исчезнувањето на 27 килограми на висококвалитетен кокаин од депото на МВР. Денес не смееме да заборавиме на ветената пруга кон Бугарија, на фрлената лопата за изградба на патниот правец Велес Прилеп преку Бабуна. Денес треба да се потсетиме на белата мафија и докторите милионери во редовите на Социјалдемократскиот сојуз, на министерот Владо Димов, на скапите бисери и на бугарскиот пасош. Денес треба да се потсетиме на министерот во тренерки, на продажбата на земјиште на Рамстор по супер евтина цена од само 25 евра за метар квадратен. Денес треба да се потсетиме на скандалозната продажба на Скопски пазар, на резервните тенковски делови, на аферите Бачило 1, 2 и така натаму и така натаму, на скандалозните помилувања на Зоран Заев, Љупчо Поповски и Верушевски јуниор. Денес е денот на кој не може да се заборават криминалната приватизација, илјадниците испркани од работа, создавање на октоподот, на армијата невработени и рекордната сиромаштија, на олигарсите, на стечајната мафија и партиските моќници. Денес е денот на кој што не може да се заборави уништената економија и измамените земјоделци, на стотиците затворени фабрики, упропастената индустрија и измамените граѓани. 15 септември е денот на лажните ветувања и празните зборови на Бранко Црвенковски. Ден кога треба да се потсетиме дека не смееме да заборавиме, за никогаш да не се повтори. Повелете, дали имате прашање?